Граѓани каснати од улични кучиња. Вакви пријави речиси секојдневно има во полициските билтени. Раководството на градот Скопје најавуваше нова стратегија. Залови, третира и стерилизира и врати на местото од каде што е уловено, како и проширување и реновирање на единствениот стационар во Скопје. Во градот секојдневно се појавуваат и нови улични кучиња кои се продуцираат од луѓето, односно малите кутренца од домашните кучиња се оставаат на улица. За таа цел завршена е јавна набавка на 300.000 чипови за домашни миленици, чија цел е да се направи регистар на домашни миленици и при тоа да не може кучињата да завршуваат на улица, кои стануваат агресивни и ги напаѓаат луѓето. Микрочипот ќе ги содржи информациите за сопственикот на животното и состојбата со примените вакцини. Во моментов се склучуваат договорите со ветеринарните друштва што треба да ги аплицираат микрочиповите, пошто ќе следи нивно распоредување кај сопствениците на домашните миленичиња. Од градот Скопје за Прва Скопска информираат дека според евиденцијата на град Скопје, од 2016 година до денес активни се 144 судски предмети на граѓани поради напади од нерегистрирани кучиња и кучиња скитници. И во принцип секогаш се утужуваат и градот и јавното предпријатие, од кои 97 предмети се во прв степен пред Основен суд Скопје 2, а 47 предмети се во жалбена постапка пред Апелациониот суд Скопје. Некои пресуди се солидарни за двата субјекта, некои се за јавното предпријатие, а во некои се задолжува само град Скопје да ја исплати пресудената штета. Износот на одштетата во пресудите изнесува помеѓу 60.000 и 120.000 денари, во зависност од обемот на настанатата штета и доказните материјали. Согласно законот, граѓаните може да побараат одштета од единиците на локалните самоуправи или од јавните предпријатија, доколку им е делегирана дејноста, само во услови кога се нападнати од бездомно куче, додека во друг случај, доколку бидат каснати од куче кој има собственик, одштетата се побарува од собственикот. Градоначалникот Шилегов во еден наврат кажа дека во услови кога немале возило за заловување кучиња и истото го набавиле, до 31 јули вкупно заловени и истретирани биле 692 кучиња скитници. Град Скопје исклучително многу вложува во хуманиот третман на кучињата скитници и со третирањето во стационарот Вардариште. Значително е подобрен ефектот за намалување на агресивните кучиња на улиците и заштитата на здравјето на граѓаните, а од друга страна обезбедени се стандарди за бездомните животни пропишани со законската регулатива. Информираат од град Скопје за Прва Скопска.